Победа и пораз го одбележаа последното коло за машката и женската одбојкарска екипа на УГД Студент. Штипјани славеа во Дебарка и Дибра Волеј со 0:3, во сетови 21-25, 13-25 и 14-25. Додека дамите беа поразени во Струмица, кај Македонија Макс со 30:1 или 25-12, 25-23, 23-25 и 25-22 во сетови. Пионерките пак во рамките на Државното првенство за пионери во недела славеа над Виктори Волеј од Струмица со 3:0. Следното суперлигашко коло се игра во сабота.